Еден ден по штрајкот во управата за водење на матичните книги, во студиото го имаме председателот на синдикатот на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, кој што започна штрајк во оваа државна институција. Истински ти благодарам што ја прифати мојата покана да зборуваме за проблемите на државните службеници кои што се во оваа институција. Благодарам истина за поканата. Се бараат исполнување на предизборни ветувања. Тоа го слушнавме во кај дел од изјавите кои што беа пред 2 дена кога го најавивте протестот, штрајкот, односно доколку не ве примат владените представници. Што тоа ми е и како наслов на оваа тема? Што советниците на Мицковски им ветија на овие луѓе? А видите, значи... И тоа било во предизборие. Да, што е малце хронолошки да објаснам за граѓаните. Се сеќавате пред 3 години некаде мислам беше, оваа категорија на вработени штрекува повеќе од 30 дена. Да. Се сеќавате, тогаш тотален блок, хаос како настана во државата. Не успеавме тога да го решиме целосно проблемот за овие вработени. Дел се потпиша колективен договор, дел од барањата беа удоволени, меѓутоа она главното барање уште од тогаш се влечи за 20% да им се даде плюс платата за како категорија на вработени кои што имаат стварно одговорна работа, имаат работа со доверливи документи, со класифицирани документи, лични податоци, буквално све зна за секој граѓанин. Каде се наоѓа, што се наоѓа, кога. Значи сите податоци од кога ќе се роди додека почине ги имаат оваа категорија на вработени. Дел од нив одат ако сгрешат и во јавно обвинителство, кривично одговараат, имаат подпишано таму дека ќе биде тоа тајна сите документи све. И они кога биле во полиција заклетва на некој начин. Да, на некој начин дека имаат подпишано дека тоа нема да излезе никаде во јавност. И оваа категорија на вработени до 2009, сега мислам не ме држите за збор, беше во состав на МВР. Кој одлучи, зошто одлучи оваа категорија вработени да се одвои од Министерството за внатрешни работи? Не ми е јасно што ги слушам сега цело време со нив, буквално завдрегов во проблемите што ги имаат како вработени. Попрактично било, ако овдека седи вработен во управата за матични книги, до вработениот седи вработен во Министерството за внатрешни работи, граѓаниот доаѓа, одма побрза постапка да се издаде било кој документ. Сега, замислете, има подршни единици во рурални средини, па граѓаниот ќе однеси барање за новороденче, па ги собира, па ги праќа во МВР, додека го разгледат, па да му даде матичен број, па да му врати назад, додека ако беа во се на купче. Се на купче ќе беше многу попрактично. Али ете, така направиле. И сега ние цело време преговараме, добро, исто прошлата влада, еве ќе ве вратиме повторно во МВР. Сакате ли да се вратите? Ајде со еден министер, ајде со друг министер. Па добро ќе ве вратиме. Сега не ве враќаме во МВР, ги прераспоредија во Министерство за дигитална трансформација. Буквално со министер разговараме сега. И они се чудат што бара оваа категорија таму. И сега најново се збори дека оваа категорија може да помине во централен регистар. Значи ваква неодговорна према една управа која што стварно има одговорна задача. Не е ова сите викаат, ќе одам еден извадам. Не е така, луѓе, верувате, веќе се соживеа со нив. За секој ден бараат во документи, па врта стари некои книги од времето уште на турско, српско преправано. Една бројка или една буква ако сгрешат, они одговараат кривично. Се тоа треба да се провери. Дигитално сега барам извод. И дигитално да се побара извод, он мора да како вработен да провери дали си ти тој, дали не си. И се тоа за минимална плата? И се тоа за 24-25.000 плата од 350 вработени некаде, како што ми кажуваат, околу 80% земаат таква просек. И за жал, голем број сега на вработени напуштаат ода во други институции, веќе знаете, тие се оспособени луѓе. Одговорни се, знаат, работат све и сега поминуваат во други институции за оваа плата не сакаат да работат. И се надам конечно и сега да се вратиме хронолошки. И со оваа влада сега преговаравме, сме преговарале и со министерот Стефан на неколку наврати, не само еднаш. Со советникот на премиерот Лазар Јовевски. Веќе не знам, во една прилика беше присутен и премиерот. Андоновски што вели сега? Се под дигитална трансформација или не се? Да, што вели, буквално, ја не знам, сите патишта водат према министерка за финансии, најверојатно да не кажам себе, јавно изгледа не сме никој да ја побара пари. И сега затоа оставени сме сами на себе, замислете работниците да бараат пари. Работниците знаат да бараат пари, само на овој начин изгледа они сакаат да видат дека некој стварно преку глава му е дојдено, блокираат и зашто кога се разговара со вработени, јас веќе долг период сум со ова. Мора ако нешто вие обеќате на работник, ова да не биде како дете, меѓутоа ти работник, јас сум дошол кај вас да разговарам.
Некој вас ве плаи, таму земате плата за тоа. Мора да имате пофер однос и оно што ќе го кажете, тоа да се исполни. Зашто беше ветувано готово 20%. Значи, еден, кај што сме биле да разговараме, не рекол дека не ве следи 20%. Треба да земете, треба да земете. Треба да земете. И са каде ние додиме да бараме пари кај министерката? Ке земете ако во буџетот за 2026 има предвидено пари за тоа. Дали побаравте информација од финанси, дали во буџетот се предвидени зголемување на платите за вработените во управата за матични книги за плюс 20. Тогаш ќе земат. Да, видите, ако нема, како да ви објаснам? Имаме разговори со директорот на управата, и они кажуваат, и он се нормално како директор гледа да се обавува текмачка процесна работа, си бара дополнителни вработувања, бидејќи стварно луѓе во работа немаат и ако видовте вчера таа снимката што беше позади кога го државен пресуд, буквално тие вработени цело Скопско подрачно одделение го држат. Немаат персонал, немаат устои, бараат дигитализација, имаат многу стари компјутери. И директорот кажува дека бара се најверојатно све не може да се издржи. Има некои средства предвидени, дали се тоа купчето за пари, многу се помалце за плата него прошлата година во буџетот, како се распределени, право да ја кажам, тоа работникот не треба да го интересира. Може треба да го интересира како ние синдикални представници кои што гледаме раководството, да, меѓутоа работникот кажува дека вака и значи вчера преку 99%, да не кажам, луѓето си ја спочитува својата одлука, се солидаризира и мене ме радува фактот што и граѓаните веќе сваќаат кога доаѓаат за тоа, вика управо сте има и по медиумите, си ги бараат правата. Имаше гужви, имаше па доаѓа луѓе, ние дека најавивме ден претходно дека нема, и луѓето во голема мера знаеа, меѓутоа оние што не знаеа, верувајте немаше никаков некој да речеш конфликт да дојде со граѓаните, сите дадоа поддршка на вработените. Значи да се застане, да се блокира, треба да е прелиена чашата. Сите тие изгледа преговори, разговори. Јас стално викам никој па не е многу од преговори, разговори, меѓутоа ти ако обеќаш на некого нешто дека ќе се направи, тоа треба да има резултат. Треба да има резултат и веќе луѓето и буквално по нас како представници, вика вие што ни направивте и управо се луѓето, сега ќе биде пред избори, ќе биде за избори, ќе биде после избори. Времето си поминува, нема резултат и затоа се реши на таков еден радикален чекор, да кажам. И за жал, еве денеска веќе прв ден, се надевам можеби некој ќе се јави да седнеме да разговараме, во спротивно, еве ќе искористам приликата, знаат колегите од управата од матичното дека имаме емисија и буквално морам да го пренесам нивниот став дека работат и натаму ако нема конкретно решение да се потпише тој колективен договор со кај што ќе стои 20%, верувајте, можеби значи ќе пренесам од понеделник повторно да се блокира, меѓутоа тоа да биде континуирано. Зашто цело работно време? Цело работно време. Зашто гледат вака. Знаете како ако ние сме должни да им објасниме која е постапката, која е процедурата, ако се закаже штрајк, па треба 8 дена, па после 2 недели за медиација дали може да се договори, не може веќе тоа да чекаат, вика све е живо поминато. Све е живо поминато. Нека кажа зашто ама има решение, ние во цело време кога преговори им кажуваме дајте да потпишеме колективен договор, во последната ставка ќе стои дека овој колективен договор стапува во сила од 1.1.26, од 1.2, од 1.3.26. Да се подготви. Да се направи нешто, да се види. Не само ќе да се обеќа, па да не се повторувам. Не сме, ако некој, еве јас јавно зборувам, јас сум разговарал со многу во министерства, во управи, со директори, са тоа е мој личен печаток, ја мислам треба веќе доаѓа време јавно да кажуваме кој не си ја врши работата. Можеби премиерот не е запознат сите работи. Ја веќе ќе почнем јавно да кажувам, па ако мисля дека им е добар, нека се го чуваат. Верувајте, одредени луѓе кои што се наставени за да решаваат проблеми на работниците, на граѓаните, ако не си ја вршат работата, ние со нашата реакција само ќе помогнеме на владата за таквите луѓе, веќе се најавува нели реконструкции, смени, па треба да ги потенцираме кои се тие луѓе. Не може некој таму да зема плата, јас сум отишол за него, сад он е должен тоа да ми објасни да разговараме, преговараме, од тоа да нема ништо. Не само тоа, сега ќе префрлам тема. Исто нема, ние ќе актуализираме проблем, исто е работнички. Извршителите, нотарите, адвокатите. Понатаму се уште бетер се прави. Мислиме дека ќе се реши нешто, нема ништо. Ќе го ставиме тоа за некој друго. Ама сакам да ви кажам, ова е веќе вчера штрајкуваше само во Скопје или сите? Не, цела држава, сите подрачни единици, она што ми кажа, има фотографии каде што ви кажа преку 99%, да не кажам дали во некој град минимално
сада не ги можеби не би сакал да потенцирам, меѓутоа никаде еве може да проверите вие, никаде секаде беше блокадата, стоеше на влезните врати надпис каде што кажува поради бојкот нема да работиме со странки. И од понеделник велите дека ќе се чека до понеделник да се види дали ќе имате одговор овие неколку дена, нова средба и да се реши проблемот, ако не идеме на генерален штрајк. Видете, значи јас одма после емисија се надам ќе гледаат, еве ќе помогне да стигне до секако ќе биде и на социјални мрежи на YouTube до надлежните. Јас како представник на вработените ќе се обидам не по разни канали, него и со пораки да известам дека луѓе дајте да седнеме да разговараме. Работата е сериозна, повеќе што гледам што сакаат вработените да го реализираат. Други барања освен тие 20%. Па први и бара право да кажа има и запослување, и услови за работа, не знам, не им се платени браковите, не им се платени одредени јубилејни награди. Меѓутоа ете ако се знаат дека ќе земат временски период, можеби таму е помала реакцијата, меѓутоа исто и тоа нема задоволство. Услови за работа некаде катастрофални се, али тоа се решава, нели, со еден план. Али ова без да се потпиши колективен договор кај што ќе зема 20%, значи пазите кога беа у полиција, сигурно имаат полицајците тоа како овластување, 20% си го земаат. Ако ги вратат назад, ќе земаат по автоматизам. И сега мене не ми е јасно верувам. Стварно не можам да сватам. Од тука ги шетаат вамо, па сега од вамо тамо. Не можеш да си играш ти така, а една важна, ова е една од поодговорните функции. Ако не и најодговорна веруваш. Документот треба да биде како синдикати имаме секаде по министерства, по јавни предпријатија, сите си имаат одговорност од хигиеничар до највисоко ниво. Меѓутоа оваа категорија по она што гледам јас го работи, една од најодговорните, не треба се сваќа ова, ти бараш извод, чекам 3 дена, 5 дена. Работникот не е виновен, треба се створат услови, ако треба одма да ви кажав, зошто ги разделија, одма ќе добија извод. Матичар, полицаец, матичен број, одма, не по писма. Тоа треба државата... Тоа се дигитализира. Па се дигитализира, ама за да се дигитализира треба да имаш нов компјутер, па да работи, па некој да собира податоци. Па така. А не сега тие сите што се обучени, веќе си ги бараат чари на друго место кој сега ти работи за 25.000 плата. Реколте околу 300 луѓе работат во 350, али како понашто ги слушам, им фалат преку колку тоа околу 70-80 луѓе. Фала за да функционира све како што треба на ниво на цела држава. Така ако сакаме граѓанот да биде услужен, кога ќе побарам денескома да ми се врати, треба да се створат услови, разбирате? Ако немаш ти услови нешто да бараме, дај ми, кога не може, нешто што не може, не може. Али за да може, треба да се створат услови. Ке мора да се побараат информации од Министерката за финансии дали се предвидени вработувања, дали се предвидени зголемување на платите. Тоа све е врзано во буџетот. По она што имам информации, мислам дека барано е, меѓутоа не е удоволено. Удоволено е за сосема, да не кажам минимално, и сега кој да биде таму. Не само за 20%, зборам и за вработувањето, барани се 90 вработувања, па 50, па 40, па удоволено е 20. Мислам, таа информација можете да се добиете од раководните структури, ќе се попрашат, али она што ја го слушам секојдневно од работените, компјутери нови, тоа нема такви услови. Можно ли да останат без вработени, без државни службеници оваа институција, да си отидат? Па, по ова што го гледаме, значи, ви кажувам, или ќе дојдат луѓе што не се стручни, исто како да не се таму, исто како да не е вработен, значи, луѓето што се стручни треба да се платат да останат. За жал, не само во оваа институција, во многу институции, граѓаните веќе, работниците, она што го слушаме, ние размислуваат да напуштат. Не треба да се седне, па ќе кажам, треба се седне да се разговара и кога ќе се разговара, ако нешто се обеѓа, треба се пубаво да се каже луѓе, чекајте, ваква е состојба тебе, ние гледате стрпливи сме, година и пол помина, нека се стабилизира државата, ајде, онаму кај што знаете синдикатот што е нашиот во конфедерацијата, ние делуваме. Пред 3 недели слушнавте возовите беа запрени. За жал исто на ваков начин со бојкот. Треба да има разговори. Зашто нема разговори? Не може да се мора да дојде до оваа точка на врење. Така, до нова па да седнеме да разговараме. Зашто така? Некој е платен за ова и треба да носи одговорност и по мене не му е таму местото да седи. Нека дојде некој одговорен што ќе знае платата си ја заслужи. Да направи така. А не само вие не смеете вака да правите така. Погледнете што се случува Грција и Европска унија кога сакаат граница блокираат. Да, не една. А не, да. Доста со тоа не смеете, вака знаете што ве следи. Па доста страв ставаат кај луѓето во Коски веќе со децении наназад. Они треба луѓе што се храбри да им даваме ние поддршка како народ, да не представуваат секаде.
и надвор кога преговара, да што знаете, Со тоа што 90 и кусур посто чим се штрajkува вчера, има таму единство во таа институција. Знаете кога веќе има луѓе што се секој иде на работа за партија работа, поврзано. Примени сега или апла партиски се познаваме ние меѓу себе кои сме што сме. Кога во прашање екзистенција, опстанок, нема тука, затоа не сме никој да рачуна, ова е мој, ја ќе му кажам, тој ќе работи. Заборавете го тоа, луѓе, више не може така. Не може, стварно треба да се седне, да се работи, да се има одговорност едноставно. Кај нас нема одговорност за ништо. Ме стаеле мене сега јас сум тој и ќе користам позицијата. Не. Ама кој е виновен? Ние сме виновни што не ги кажуваме, ја денеска не ги кажувам со име и презиме, али треба да ги кажеме со име и презиме. Ја мислам доаѓа времето кај што треба да се каже со име и презиме. Овај господин премиер, ние мислиме дека не ја врши работата. Вие ако мислите, чувајте го. Ние да испитајте се, вие сте институција, може да имате информација од прва рака, дали овој министер, дали овој директор, дали овој ваш советник, дали началник, дали било кој што во било која институција совесно си ја врши работата или манипулира со нешто. А пример како пример, оди секаде, гледате, знаете како еве владата, како не само оваа влада, сите како осеќаат кога одиш да преговараш во Европа. И сега они настапуваат гледат од позиција на моќ, така. Ти вика смени го ова, стави запирка, стави во устав. Значи така не е убаво. И сега ти кога ќе дојдеш со работникот така рачува од позиција на моќ да настапуваш. Јас сум свесен ти си институција, можеш да ме избркаш на работа и да ме казниш и да ме прераспоредиш и да ме наместиш за било што или не знам што да ми направиш, ама дали е убаво кога ти гледаш кога некој ти прави од позиција на моќ како кога ти настапува, а ти и ги имаш сите аргументи, факти на твоја страна, меѓутоа позицијата на моќ е тамо на сила и ти не си моќен. Да, појаки аргументот вистински го имаш ти, ама силата, ние аргументи, факти кажуваме со 24.000, овие не може да работат било кој, ама ти имаш сила, мој ти кажеш ако ти се работи, ако не, ќе дојдат други луѓе и тоа не води никаде, тоа не води кон ништо и мислам дека конечно еве ваквите синдикати, ваквите треба да се охрабрат, меѓутоа за жал гледате нашите синдикати го уништуваат свесно, несвесно, не сакаат вакви синдикати. Сите ние ќе штрajkуваме, бараме 500-700, не се бара 500-700, ќе седна да лицитираме. Се знае како се бара пари. Али нашите синдикати кои со сила, кои со притисоци ги уништуваат. Еве овој период само железничарите и матичарите, нека дојде еден друг синдикат нека ми каже дека го прекинал процесот на работа. Може би се извинувам ако нека не може да се сетам. А ние сме репрезентативни големи. Ние помогнавме да станат два репрезентативни синдикати. И што со тоа дека има два репрезентативни синдикати? Ќе се мериме кој ни е поголем, не знам, рейтингот или членството? Ние сме расадник на синдикати. Мене ми е мерак и гордост. Меѓутоа, знаете што, гледам дека преко синдикат тешко да се оствари во... Не се бркаат работите? Не можеш да ги, не знам, ако сакаш што сакаш направи, не можеш да оствариш. Имаат мојчи институции, за жал, треба може би политичка партија некоја, се еве ова нека не биде, да се направи чисто, ама работничка, некако што имаме ние у парламент некоја работничка партија, ништо нема, тоа лука и вода. Не сме со децени не сме ги слушале. Да, ништо против нив нема. Буџетот ние ова ќе правиме пред ова, ништо никаде. Треба да има работникот, стварно треба секаде во светот работникот во околните држави, во Грција, во Србија, дури председател на синдикат мислам има во парламент. Тогаш вака ќе ме сретнат граѓани, па ти што направиш, што можеш сам, што направиш, што... Па што да направам, бе луѓе? А што направи за изврши? Па што ти, ја да ги укинам извршителите? Еве сега ќе има економско-социјален совет се најавува. Кои ќе бидат вашите предлози за дневен ред? Па, право да ви кажам, не знам пред да го видиме дневниот ред, да видиме што е, има многу, ја пред би прашал... Што според вас е неопходно во моментот во... Па сигурно платата прво е основно, меѓутоа ја мислам дека има и други приоритети. Ја ќе прашам до каде е законот за работни односи. Што е со законот за поготово овие времени вработувања? Сите викаме младите бегаат да прават поише деца, ова да прават да седат. Ама како ќе седи за да прави деца, за да остане овдека, треба да има први сигурно работно место, да може да конкурира за кредит, па да земе стан, па да планира фамилија. Сега ги држат 3 месеци, 6 месеци, 9 месеци, уште 3 месеци, уште години. Што е тоа проблем да се направи 6 месеци, година дена? Ја ако сум газда, примам некој работник, го гледам, па ако не може да го проценам за 6 месеци, за година дена, дали е фолиран, дали е чесен, дали е поштен, тога што има со него да си играм со 5 години нати го, дај ми го чекај, утре, заутре, на такви луѓе банките не... А тој договор мислите дека може многу да промени? Ќе промени, верувајте, барем во делот, еве bona што го слушаме секој ден. Во однос на сигурност да земе кредит, ама тоа е основно. Ако сака газ да те избрка,
Ке ти избор, како сака А работникот не, да се голема е разликата во односна сигурност, да, во односна дело на сигурност, договор да. ќе ви рече извинете или на Не, определено за време, договор. до тогаш ви е пријатно. Договор на дело нема никаква Да, сигурност, ако тоа е си стален работен однос, Да. пак има процедура, суд, адвокат, синдикат, докажување, аргументи, факти, секако, тоа приговори, ќе размисли Ако е на газдата. договор на дело, да, А тоа вака 3 месеци, 6 месеци готово. И ова што викам, ако никој не му даде значи верувајте дека младите тоа го бараат, не може да земат кредит. Еве моите деца се баш на таа возраст. Се дружат со другарчиња, доаѓаат дома, ги гледам, ги слушам секој дневно. И после бегаат во странство. Бегаат, мора да се направат помали некои камати, кредити за такви станови. Да ги сочуваме млади. Како ќе ги сочуваме младите? Народната банка сега излезе со некакви мерки за прво купување на стан, ја намали Да, со 10.000 гаранцијата евра со 10%, учество. да. До некаде некаква... Ама како ќе ги земам јас еве 10.000 ако сум запослен со деловен договор? Од кај ќе ги имам ти 10.000? Тогаш не можете, мора да имате... Па да имам да сум работен во Јасно, институција, за тоа па кажам. кога ќе отидам во банка ќе видат дека и јас работен и брашиот пар вработен, ќе дадат кредит, ќе дадеш 10.000 евра. 10% од сумата. Да, 10% од сумата, па толку даѓат, али 6, дали 9, дали зависи колкав стан ќе биде. Тоа мора да се направи. Значи тоа е едно прашање. Друго прашање, има забуна кај граѓаните, кај работниците, ме прашуваат, пази, и работодавачи и работници. Се сеќавате, за прв пат има 40 години јубилејна награда се земи. Али тоа стои дека еден член има таму колективни договор, ствара малце забуна, меѓутоа али треба да се дефинира што е како е. Најмалку 40 години работен, значи има луѓе со 45, со 43. И ти викаат, ја имам повеќе, меѓутоа колективниот важеше од кога? Први 24, ако не се лажам некаде, тој период беше, и сега има забуна. И сега ме прашува дали да тужиме. Ја не можам да му кажам, тужи ќе добиеш, ако изгуби. Да, тоа е И индивидуално. сега, ама она што го викам, исто на социјално-економски совет, ако го слушаат, нека го постават он или јас ќе го побарам. Докаде ја колку што има информации, се уште нема комисија за следење на колективниот договор да даде автентично толкување, бидејќи на колективен договор само комисијата може, не е ова закон па да побараме у собрание да дадат. Мора двете страни да се согласат да кажат што е како е. Да се објасни, да знаат луѓето зашто да се изложуваат на трошкови, ако е предпријатие, ако треба да плати, нека плати, зашто да плаќа со додатни трошкови, извршители, адвокати, нотари. Ако не го следи работникот, зашто да дава пари на адвокат? Не го следи, извини, еве го, ние кога сме подпишувале важи од тогаш до тогаш и тоа да се, значи има многу работи, ситници што може да се средат, меѓутоа пак кажам, мора да се има волја да се среди ова. Еве ова, ако го слуша се некој, ако ќе го слуша сигурно, ја не знам што лошо дека има што сме кажале. Ќе се налути некој вака се кажа. Јас повикам за реалните работи. Јас стално се зборе реални, затоа може би не сум мобилен кај многу луѓе. Меѓутоа мора се охрабрат и работниците и граѓаните да ги натераме тие што се на власт за работат. Верувате, јас еве као синдикат, што синдикат? Ама ми се вине од управа за матични книги. Ти бе што правиш таму, ние плата ова, оп. Ја ако не побарат они се да биде реален, ќе одам ќе правам ти колку плата земеш, сакаш да штрекуваме, го нема никаде. Али некој ако седеш на таа функција и ти речи алармира дека ти си тој што треба да решиш, па ќе решаваш господине. Затоа си тука. Затоа си платен па најпосле, па ти не си ставен тука што си не знам каков. Ама ние треба да го кажеме тоа, кај нас ако го кажеш, одма ќе ти замера, ќе те љута, да ово е готово, го купија, го продадоа. Ако си чутиш и за него му правиш штета и на државата штета и за себе има штета, и сад не знаат луѓе што да не си ни ваму, не си ни таму и затоа луѓе бегаат, па ќе бегаат. Кога гледа некој седнал краши него, ја не вреѓам никого. Сум отишол да ми реши проблем, тој гледа у тава нема три чисти. Кажи ми, сакам да те вршам за железницата. Најавите за инвестирање, ти си човекот со години, со децении во железницата, ги знаеш состојбите какви се, брза пруга, инвестиции во возови, во шини. Какво е расположението во железници за оваа тема? Видете, значи, убаво е, као железничар и као железничар ни прв пат збориме со колегите, после не знам колку децении да се збори за железница. Еве, никој пат никој ништо не зборел. Све патишта, автопатишта, не знам ова ќе се градува. Капацитет, кадар имаме тоа да го направиме? Тоа сме ние катастрофа со кадар. Тоа зборам јас. Кој ти ги вози тие брзи возови? Имаме сега директор кој што еве за прв пат и се интересира и што е најбитно по мене што гледам има и политичка позадина, може да барањата што ги имаме ние да ги проследи до влада и да се решава и да се дискутира за железница. Меѓутоа ние сме со кадар сме катастрофа. Добро. Има, знаете, железничар не се стана преку ноќ, не е ова било кој за да се стане железничар, поготово тие суштински делови што се отправници, прегледачи, машиновозачи, техничкиот дел. Техничкиот персонал тоа треба најмалце година дена да помисли да се способи.
И сега сме доведени во една ситуација каде што сигнализацијата не е на тоа ниво што треба, немаме персонал и донесено до една забуна, меѓутоа се надам дека ќе се најде решение, зашто прво наше барање што треба да биде, јас разговараме ние меѓу себе, треба, замислите, ние сме ставени во јавни службеници. Ја не знам, господинот Минчев, што ние, он наследил. И техничкиот дел е јавен службеник? Даватели на услуги, меѓутоа, знаете што? Проблемот е што кога барате вработувања, они ти кажуваат колку таа шифра си тогаш. Под шифра колку ќе дадат пензија, 5 души 5. Абе ни треба 15, не 5. И са најжалосно што од тие 5 сите све под Бога. Треба подлежат на специјални лекарски прегледи, специфични. И замислете утекот на годината барем еден ако се приме 20, не може да остане тоа работно место, по автоматизам не можеш да наследиш. И затоа ние треба да направиме еден рез, разговараме и сега еве со директорот баш кога прошлата недела разговаравме. Ова треба да се донесе нека одлука специјална во влада како заедница од предпријатија од посебен национален интерес да се дозволи да иземат од тој закон барем една година дена да можеме да примеме вработени, да ги оспособиме, внатре имаме школски центар да се обучат, да имаме кадар зашто брза пруга правиш Скопски воз, некој треба да гарантира безбедност да го пречекаш да го испратиш. Без персонал тоа е малце шкафлива работа. Платите никој пат не сум зборил, ние се качија кај нас платите. Еве не бони барат. Кој 3, кој 4, кој 5, кој 8.000 денари. И тоа е малце. Бари малце мрда, што знаете што имаме школски центар во Владо Тасевски во Железничкото училиште. Години порано беше тепачка, видиш како што кажате, јас сум преку 30 години во Железница, порано беше тепачка кој да се запише, тоа беше гордост на тие работни места, машиноводачот, отприлика возови господин човек, црвена капа, дотеран. Сега кога гледаат железничарите бойкотираат, железничарите протестираат, нема возови, 20 на сат, нема плата и јас еве 2 деца имам, ниедно не сум запишал во железница. Да го продолжи вашето. Зашто гледам нема. Значи треба да се направи една јака кампања дека еве ова, затоа поздравувам ова што збора са кога ќе се реализира тоа, како ќе тоа не сум експеримент, тоа гледам некој. Не, чисто какво расположението во железница, за ваквите најави. Да, иначе како пак треба некој да ги смени пругите, треба некој да ги одржава, треба да се направи. Ако има пари ќе се направи. Меѓутоа она што збора тоа не се разбирам Вардарска долина пругата што како. Факт е дека треба да се вложи во железница, секаде гледаме што вложуваат, секаде околните држави прават. Не сме да останеме слепо црево и убаво е значи за поздравување што конечно се збори за железница, пари има. Само треба уште да кадар да се овој период дека се прави пругата да се оспособи кадар и кога ќе се пушти да биде све спремно да функционира безпрекојно. А возовите во каква состојба се? Имате информација? Па оние што возови ги има колегите. Па и старите, па и овие кои можете да кажат. Не, има најава, нели, има најава дека ќе се купуваат и нови гарнитури, нови локомотиви, иначе ова што ја гледате се прави од ништо се прави нешто, па сад колку тој ќе биде способен воз да оди до некаде па повторно се расипува. Некако се крпка работата, меѓутоа не е тоа што треба да биде. Вистински овде ќе завршиме денешната емисија, односно разговорот со вас. Информативната редакција на Телевизија 24 ќе објави делот овој разговори во вестите. Ќе ве следиме во текот на следните денови, се разбира во недела ќе се слушнеме да видиме што сте одлучиле за понеделник. Се надевам дека овој разговор ќе стигне до онаму кај што треба, до владините кабинети, каде што ќе ве повикаат и ќе најдете заедничко решение. Ви благодарам на поканата и на можноста, верувајте, треба вакви емисии почесто да си кажат луѓето, меѓутоа да зборат отворено. Ако јас денеска може да кажам ова ништо да не кажам, да помени тоа не е така, не е тоа. Не е тоа убаво за никого, верувајте. Не е тоа убаво за никого нешто да се. Со секој ваш разговор има вести, има информации кои што се битни за граѓаните. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам на вас. Почитувани, сега ќе побарам кратка пауза, па ќе го најавам и третиот разговор.